Одиме на понатаму со емисијава «Почитувани гледачи», на моје огромно задоволство, мој гостин во емисијава е професорот по пијано во музичкото училиште Боро Џони од Струмица, господинот Зоран Мазнејков, добитник на овогодинешната или минатогодишната награда Свети 15 Иверија Полски свештено маченици. Тоа е нели највисокото општинско признание на општина Струмица. Господин Мазнејков, добар ден и добро дојдовте во нашата емисија. Добар ден, Калајджиев, и ви благодарам на поканата. Долго време се канеме да го направиме тој разговор и некои други имавме во план, но се надам дека ќе ги реализираме. Еве, дојде моментот и имаме убав повод за еден ваков разговор. Честитки за освоената награда. Какво е чувството да се биде добитник на највисокото општинско признание? Така, јас уште еднаш да ви се заблагодарам за поканата. И пред да дојдам овде во студиото дома, размислував дека имавме повеќе обиди да се сретнеме во емисија. Меѓутоа, ете, наградата е, навистина, може би, убав повод за почеток на соработката. Јас се заблагодарувам на Обштината и на Советот на градоначалникот на Обштина Струмица за доделената награда. Наградата за мене е почест, е мотивација, поттик и обврска да продолжам понатаму со тоа што го работев досега. Се надевам дека квалитетно го правев на добар начин, со искрени намери. Абсолютно. Кога беше процесот на пријавување на наградата и моментот на одлучување, постојано се прашував дали јас сум човекот кој што би требало да биде кандидиран за наградата, дали ја заслужувам. Меѓутоа, испадна дека ја добив и сум благодарен. Не е само обврска наградата. Наградата е валоризација за се оно што го имаш направено во текот на цела 2018 година. Не биди скромен. Навистина, ако јас се прашувам тогаш од доделените награди, годишни награди на Општина Струмица за 2018 година, Свети 15 Иверија Полски свештено маченици, еден од најзаслужните е токму Зоран Мазнејков. Тоа е моје мислење. Честитки уште една за оваа награда и еве, ајде да им докажеме на гледачите дека навистина е тоа така. Да направиме една ретроспектива во твојата професионална кариера за таа 2018 година. Така, јас, знаете, сум наставник во музичкото училиште ОМО Боро Џони и од тука ја црпам енергијата мене за работа. Мене не ми се допега наставник, мене ми се допега професор по пијано. Добро. Професор бев во средното училиште, официјално, според наставните програми, сме наставници. Од тука ја црпам енергијата и се разбира наградата, мора да кажам дека не ја доживувам како своја, туку ја доживувам како склоп на ситуации и на луѓе кои што се вклучени во неа. Најмногу учениците се разбира со работката со родителите. Е, сега таа 2018 година навистина беше плодна за мојата класа на ученици. Имавме освоено околу 40 награди на меѓународни надпревари, главно. Меѓутоа, тука беше вклучен и државниот надпревар во сите негови фази, меѓутоа тие награди не ги броиме одделно, туку како една. Не се толку интересни. Како една. Децата учествуваа на надпревари во Софија, во Србија, во Белград, во Шабац, во УП, во Арангеловац. Учествуваа на надпревари во Косово, во Приштина. Бевме на надпревари во Италија, бевме на надпревари во Белгија, во Будимпешта, во Унгарија. И скоро од секаде се вративте со награди, така? Главно со први места. Значи, јас си направив список на на наградите и испаднаа дека се главно први награди, многу малку втори, а скоро занемарлив број. Спомнеме ли неколку ученици или ќе биде неблагодарно ако заборавиме некого? Да, јас би сакал да спомнам некои ученици. Се разбира, сите си имаат своје место во мојата љубов. Мозаик на успеси, добро? Така. Меѓутоа, ете, минатата година имавме и две ученички од мојата класа, кои што беа прогласени како најдобри ученици во музичкото училиште. Тоа се Јулијана Јанев и Ива Костевска. Пето одделение и шесто одделение сега. Меѓутоа, тука се Васија Стојанов, пето одделение, Ивана Мазнејкова, седмо одделение, Магдалена Мицева,
пето одделение ги има, уште многу и многу. Но, да. Тоа се децата кои што освојуваат голем број од наградите, меѓутоа после нив има мали кои што доаѓаат на ред. Ги поздравуваме сите, им честитаме во оваа прилика. Јас им се заблагодарувам, да. И им посакуваме многу успеси во оваа 2019 година. Се поставува прашањето, кој е рецептот на тој успех? Премногу бара Зоран Мазнејков од учениците или таа, не знам, некој амалгам помеѓу професорот и учениците? Добра соработка. Главно премногу бара. Така. Тоа... Значи, Зоран Мазнејков не е медиокритет, туку цели на високо, така? Премногу бара. Значи, моето мото е не очекувам ништо, но посакувам. Така. И кога работам, работам со таа идеја, така, така. Со таа идеја не се лутам доколку некогаш нема успех, си го прифаќам неуспехот, главно како мој. Не ги обвинувам децата за изведбата, туку секогаш размислувам што треба да се подобри за следниот пат да не изостане успехот. Добро, премногу бараш, им доаѓа ли тоа тешко на учениците или го прифаќаат тоа како неминовност? Премногу барам, меѓутоа пред да дојдам до фазата на премногу барам, кога се мали, ја развиваме љубовта спрема пијаното. И кога ќе дојдат на одредена возраст, тие веќе не ја чувствуваат тешкотијата на моите барања. Љубовта спрема пијаното и спрема изведбите е толку голема, но во исто време тие се и свесни кое треба да биде нивото на изведба. Кога одиме на надпревар, ние не се слушаме само себе и нашите изведби, туку ги слушаме изведбите на другите деца и ги коментираме главно на и ги споредувате, на подобрите. Така, абсолютно. Супер. Зборуваме за љубовта кон пијаното, љубовта кон музиката воопшто. Тоа е многу важна работа и предпоставувам дека најголемиот или би сакал да биде тоа така, најголемиот број од децата со љубов да доаѓаат во музичкото училиште Боро Џонев или да чукнат на вратата на Зоран Мазнејков. Не ги сакам оние нешта кои заради некакви каприци на родителите ги пуштаат децата без нивна желба да бидат дел од музичкото училиште. Имам ли право кога госпонувам и тоа другото? Така. Ете сега зимскиот распуст заврши, меѓутоа во текот на зимскиот распуст јас имав некои часови во училиштето со одредени деца и вчера веќе е почната учебната година. Вчера со една од ученичките почувствував потреба да се извинам за тоа што можеби ги мачев за време на зимскиот распуст и ја прашав: ти беше ли тешко да доаѓаш во сите тие денови? Да, беше зачудена од прашањето и нејзината реакција покажа дека со љубов го правеше тоа што го правеше. Не е било тешко, туку и било задоволство. Задоволство, абсолютно. Така и треба да биде. Тука е рецептот за успехот, воглавно бидејќи не само во музиката, во сите области љубовта е примарна. Абсолютно. И кога се работи некоја работа, треба се работи со љубов. Колку Зоран Мазнејков е горд на она што го има постигнато, кај тебе веќе не се одредени генерации поминале ни сте, веќе се по своите патишта, меѓутоа наградите, успесите остануваат. Така, јас се обидувам само да бидам свесен за тоа што го правам, но не и да се гордеам со тоа што го правам. Како што кажав, никогаш не очекувам наградите. Наградите доаѓаат сами по себе, тие не ми се цел. Меѓутоа, учествуваме на надпревари за тоа што гледам дека кај децата тоа има ефект. Преку надпреварите и преку наградите, тие го добиваат задоволството и, како што кажавте вие, нивното знаење е валоризирано преку таа награда. Да, точно тоа е причината. Но со тоа се валоризира и абсолютно твојот, вашиот труд во текот на една измината, абсолютно, да кажеме, учебна година. Добро, колку генерации помина, веќе низ твоите... Многу, много, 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 така, много. Јас имам... Сјавуваат ли учениците, контактирате ли понатаму? Да, да, да. Имам ученици кои што денес живеат во Виена, имам ученици кои што се веќе професори овде во Македонија. Да. Моето работно искуство е веќе 20 годишно. Јас
го започнав искуството во музичкото училиште во Куманово. Најпрвино, уште додека бев студент. Потоа продолжив кратко време во музичкото училиште во Битола, па 15 години работев во Штип, во средното музичко училиште и сега ова ми е пета година тука дома, да кажа. Значи си направила една убава турнеја низ Македонија. Така. И познавам, имам ученици и пријатели сега на секаде низ Македонија, точно благодарение на тие искуства. Има ли поубаво нешто од тоа? Нема. Добро. Предаваш инструмент кој не така секој може да си го дозволи. Кога постои некаква љубов, дури доаѓаат кај вас во музичкото училиште, таа постои се додека не заврши тој образовен процес, или не знам, дури не излезат од училиштето. Бидејќи не сите дома имаат клавир, како понатаму спласнува ли таа љубов ако по излегувањето од училиштето веќе одат на по други патишта? Така, не само... А клавирот им станува се по назад и по назад во спомените. Така, не само по завршувањето на музичкото училиште, туку не можеме да зборуваме за сериозни успеси без инструменти во текот на образованието. И затоа јас се трудам да им помогнам на учениците преку контакти со луѓе кои што може би нудат пијана за тоа што, како што кажав, успехот лежи токму во инструментот. Инструментот е алатка. Исто како да учиш одреден предмет. И го слушаат ли родителите, Зоран Мазеко? Купуваат ли на висина? Да. Браво. Да. Е, тоа ме радува. Да, имам огромен процент. Јас имам 20 ученици во мојата класа, меѓутоа можам да издвојам може би 13, сега ја немам официјалната бројка, но може би 13 од учениците имаат пијано. Е, тоа ме радува. Да. Добро, тогаш таа љубов продолжува, има услови да продолжи. Има услови да се да развива понатаму. Отидмели, пред да влеземе во студио, малку си помуабетивме во просториите на ТВ канал Одвис, кои на времето во Струмица купуваа клавир. Клавир тоа секој човек не можеше, секој семејство да си го дозволи. На времето е имаше некакво помодарство, некаква мода, па одредени семејства купуваа клавира, тоа е некаква одлика на аристократски семејства, така се сметоше. Се сеќавам на времето Трговското претпријатие Југопромет и таа стоковна што има во центарот, одеднаш на тој трет спрат каде што се продаваа инструменти, имаше и клавир, па оние попознати, условно кажано, семејства купуваа клавири дома. Не сите свираја клавир, ама го имаат дома како кога ќе им дојдеш на гости па кажеш, еј, овие имаат клавир. Така, јас се сеќавам на стоковната куќа и на најгорниот спрат. Таму работеше тетка ми, па имав можност пред да ми го купат моето пијано, да одам таму и да си свирам. Така. Добро. Интересни беа тие времења. Велам и не сите од тие што имаат клавир свираја клавир, некој да, но ти ми реше многу интересна работа на тоа, ако не свират, зошто не го продадат? Тоа е многу интересно. Да, јас би сакал и да упатам апел до луѓето кои што си ги чуваат пијанината дома како дел од мебелот, дека тоа не е мебел, туку треба да им се помогне на тие деца кои што имаат шанси за успех во животот, меѓутоа немаат може би толку големи средства да набават ново пијано за тоа што... Имаш ли омилени композитори кога работиш со децата? Задолжителни ли се според некаква програма според која се раководиш? Или имаш свои омилени композитори, например, Шопен, предпоставувам како... Мене Дебюси ми е омилен, да, сега ја погледнам. Јас го спомнав Шопен заради тоа што скоро сите негови дела се поврзани со клавир. Добро? Да. Мене омилен автор ми е Дебюси, затоа што припаѓа на периодот на импресионизмот, а импресионизмот е стил воопшто во уметноста, кој што мене ми дава посебен поттик. Меѓутоа, да, наставната програма си има свои барања, значи Бах е задолжителен. Наставната програма, всушност, е поделена според стилови, барок, класична музика, романтизам и 20 век. Музика на 20 век е сега во барокот, единствени представници се Бах и Хендел. Меѓутоа, Хендел може би не е толку популарен, па Бах е задолжителен. Од класичниот период Моцарт и Хајден, Бетовен е малку по-запозрели изведби и
од романтизмот, јас не ги практикувам Шопен и да, затоа што тие барат посебна зрелост на, на детето. Мислам дека не можат да ја донесат композицијата на тој начин, затоа одиме со малку по-умерени романтични автори. И 20 век ги запазувам, особено македонските композитори. Сакам да и му кажам чест, нели ние доаѓаме од тоа подрачје и сметам дека музичарите од Македонија... Смокварски, Прокопија, кој? Зографски. Зографски, да. Да, Зографски, Михајло, Николовски, Властимир Николовски, да, ги има. Да, Тома Прошев. Тома Прошев. И учениците задолжително свират. На часовите имат задолжително... Ти знаеш ли дека јас сум имал интервју со Тома Прошев? Не, меѓутоа браво. Да, и тоа беше пред многу, многу години. Дојде од Загреб, дојде во Струмица, беше дел од еден, како посетител на еден фестивал, кој две години се одржуваше овде во Струмица, Фолкфест стримери, значи 95-96 година, направив едно прекрасно интервју. Има тој, таа култура негова во говорот, па ми се обракаш со млад господине, прекрасен човек. Прекрасен, да, да, човек. Композиторите се секогаш најсестрани од сите музичари. Многу, многу. Добро, има ли интерес кај, кај децата, кај младите за пијано? Има. И кај се разбили кај нивните родители? Има интерес, има, да? Има интерес, да. И само толку сакам од тебе. Има ли услови музичкото училиште Бороджони да го задоволи тој интерес? Технички услови има, меѓутоа просторни нема. Малку можеби треба да се обрне внимание на бројот на наставници, знаете. Ние имаме убав број на часови, да кажам. Меѓутоа помош ние добре дојдена во однос на нови наставници и секако намалувањето на бројот на часови ќе придонесе, според мене, за поголем квалитет. Така. На намалување на бројот на наставници. Намалување на бројот на часовите, на часовите преку нови наставници. Да, меѓутоа, да, ако се вработат нови наставници, дали музичкото училиште просторно ги задоволува? Има потреба од, така, има потреба од простор, има потреба, така, од нови кабинети, има простор, така, така, од кабинети тоа, за... Тоа беше муабетот. Да, за традиционална музика, тие си барат посебни услови за работа. Има потреба од нова концертна сала, кај нас доаѓаат врвни македонски пијанисти, меѓутоа Струмица, јас мислам дека треба да се развива во правец на на поканување на уште поголеми пијанисти, а тоа си бара и се разбира просторни услови. Се согласувам со тоа, беше актуелно пред, не знам, пред 5-6-7, не знам колку години, се носеше со идеја, се зборуваше за некаква идеја дека Струмица има потреба за отворење на средно музичко училиште. Што велиш ти за такво нешто? Јас сум првиот поддржувач на таа идеја. Еве ти рака. Еве ти рака. Добро. Ете, и би сакал да упатам апел до, до властите, до локалните власти, да се позанимаваат. Дали е до нив само? Јас ти... се надевам дека до нив. Добро. Тие може само иницијатива, веројатно, да... Простор. Иницијатива, така, да. Училиштето, музичките училишта се во принцип скапи училишта, затоа така, што едно дете носи еден час. Меѓутоа и придобивките на, на, на државата се големи. Сепак музичарите се културни амбасадори на, на една држава. Абсолютно. И колку по-добри услови создадеме за нив, толку повеќе ќе биде државата презентирана, толку по-добро ќе биде презентирана надвор. Се согласувам. Добро, јас се надевам дека еве таа твоја идеја и таа желба на многумина во Струмица ќе еден ден ќе стане, тој сон ќе стане јаве, бидејќи Струмица го заслужува тоа. Во Струмица излегуваат многу кадри, не само во пијаното, и во многу други инструменти. Струмица заслужува да има едно. Апсолутно, да. Јас со мојата работа се трудам Струмица да ја направам еден расадник барем на пијанисти, на сериозни пијанисти од Македонија, и мислам дека тоа ќе се случи во следните неколку години.
Успехот на Зоран Мазнеков со своите ученици не е единствениот во музичкото училиште Боро Джони. Многумина, многу ученици од ово училиште е на разноразни учествуваат на разноразни надпревари, државни, меѓународни, се враќаат со награди. Во што е тајната на тој успех? Дали станува збор за една генерација на релативно млади професори кои се како едно семејство или дешто друго? Да. Колективот во музичкото училиште дефинитивно функционира како семејство. Разменуваме идеи, разменуваме мислења, разменуваме информации за околу наставата и наставниот процес, особено во делот на пијано, јас можам да го изразам своето задоволство од соработката со колегите. И мислам дека тоа ќе придонесе во голема мера да, за развој на, на музичката уметност. Да. Вие знаете, тоа го разговаравме и во училиштето и со директорката повеќе пати. Станува збор за основно училиште, основно музичко училиште, меѓутоа е носител на главните културни музички настани во градот. Супер. Добро, да зборуваме со Зоран Мазнејков, не можеме да не ги споменеме Ана Мазнејкова и Ивана Мазнејкова. Твоите прекрасни керки, твоите ултра талентирани керки, кои од скоро сите надпревари и меѓународни се враќаат со значајни признанија. Пак ќе прашам, кој е рецептот за успехот? Тие се талентирани или повторно тато бара премногу од нив? Па и мама, бидејќи и мама е наставник по пијано. Така. Мама Ленче, да ја споменем и да ја поздравим и неа. Така, ние сме музичко семејство и јас и сопругата сме наставници по пијано. Керките за сега можам да кажам дека тргнаа по тој пат, меѓутоа нивен ќе биде изборот на крај дали ќе продолжат по таа патека. Тргнаа по тој пат по ваше барање или сакаа да тргнат по тој пат? Многу живо ме интересира тоа. Да. Многу луѓе го прашуваат тоа, меѓутоа како почна. Значи, најпрвим беше Ивана, таа е поголема. Ана се уште не беше со нас. Колку има 12 години? Ивана 12 години, да. Ана се уште не беше родена. Меѓутоа Ивана си почна да си свири. Таа си мнуваше песни од филмови кои што ги гледа, од детски филмови, од обични филмови кои што ги слуша на телевизија, джинглови, умееше да ги свири. И меѓутоа беше во постојан контакт со нашата работа и со нашите ученици. И прашањето беше само дали сета нејзина умешност ние ќе си ја чуваме за нас и за нашите пријатели и роднини кои што ни доаѓа на гости или ќе ја презентираме пред луѓето. И така почнавме со првиот надпревар, се сеќавам дека беше во Белград, и реакциите беа прилично интересни. Луѓето мислеле, србите мислеле дека сме руси кои што сме преселени и живееме во Македонија и во Струмица, и во многу дискусии. Се знае колку знаат, колку можат русите да полетат. Па и јас го сватив тоа како комплимент. Како комплимент, нели? Да. И беше многу чудно дека не сме руси, дека сме македонци, и така всушност почна со неизиниот талент, не со голема работа, туку со покажување на нејзиниот талент најпрвен. За Ана сметам дека беше полесно, затоа што таа веќе имаше некаков увид во тоа што се случува, кој е патот кој што се оди. Меѓутоа, денес, тоа е веќе сериозно, прилично сериозно, ние работиме секој ден со нив, имаат термини кога тие сами работат, и мора да кажам дека тоа е причината за нивниот успех, работата, меѓутоа и талентот кој што се подразбира. Тука е тој таа вечна дилема, колку е важен талентот, а колку е важна работата. Талентот треба да се подразбира, а работата да. Апсолутно. А генот се го прави своето, нели? Крушата, под крушата и така натаму. Се надевам. Можам да замислам како изгледа тоа во вашиот дом, во вашето семејство. Колку клавири имате, колку пијана? Дома имаме две пијана. Да, Двајца остануваат без работа. Може, да, сум видел како двајца свираат на едно пијано или на едно. Така, се случува и тоа, да. Да, тоа се случува и тоа. Меѓутоа,
Вежбањето на пијано не секогаш се одвива до пијаното. Значи, ние вежбаме пијано и додека ручаме, ги користиме тие моменти да објасниме на маса некои движења, па ајде со лажицата во една рака, а другата рака да го покаже движењето. Мислам дека тоа е тајната. Не секогаш чисто и едноставно седење на пијаното и мрдање на прстите. Повеќе е до идејата и до филозофијата, начинот на размислување во врска со една композиција или одреден автор. Затоа што ние се трудиме не само да ја отсвириме композицијата, туку и да го донесеме стилот на авторот, кој што е секогаш различен. Јас многу се радувам на успехот на сите струмичани, особено се радувам на успесите на Ана и Ивана, кога ќе се вратат од некоје еминентно надпреварување од светски и европски рамки, во струмица се враќаат со награда и тоа за мене е голема гордост. Како струмичанец и треба сите така ние да се радуваме на секој успех на било кој струмичанец во било кое поле. И јас обично реагирам по тие социјални мрежи и им преслитам. И јас сум убеден дека еден ден Ана и Ивана ќе се качат на сцената каде што се качи нивниот татко и ќе ја добиат на високата општинска награда, на високото општинско признание, наградата, годишната награда на Општина Струмица Свети 15 и Вериополски свещеномаченици. И тоа ќе биде една од најголемите награди, бидејќи колку награди може така да освојуваш било каде во светот, а сепак таа награда од својот роден град така е најзначајна. Се согласуваш дека така, тоа е така? Апсолутно. Јас ви благодарам за желбите поврзани со моите керки и јас се разбира како родител им посакувам врвове. И сега не ми објасни, пак живо ме интересира, како тоа изгледа во вашиот дом? Весело ли е секогаш? Се слуша ли секогаш музика? Имате интересно презиме, дали е секогаш мазно кај Мазнејкови? Па, дефинитивно не искри. Меѓутоа не знам дали е се мазно. Како што кажав, да, може би луѓето го замислуваат бавењето со музиката дека секогаш е поврзано со веселење, меѓутоа да, не е така. Не е така. Има посебно во сериозната музика има многу тажни композиции. Така. Како што кажав, значи филозофијата, начин на размислување, тоа се темите во нашиот дом целодневно, можам да кажам. Она тажни весели композиции, тоа какво уво имаш? Јас така ја гледам музиката, например, Ададжо од Албинони, некој го слуша на еден начин, некој го слуша на поинаков начин, некој го прави весел, некој го прави тажен. Така, па поделбата на тажни и на весели може би е поврзана со тоналитетот на одредена композиција, меѓутоа, јас може би би ги поделил на повеќе емотивни и на помалку повеќе технички композиции од така аспект на структурата, како се градени делата. Кога сме кај Ана и кај Ивана, што велат таткото и мајката, кога тие веќе растат и влегуваат во едно секојдневие, во кои многу малку млади слушаат музика каква што тие свират или каква што тие сакаат, слушаат, не знам, турбо фолк, слушаат техно музика и така натаму. Ке се чувствуваат ли како, не знам, како... Просто не знам како да го формулирам ова прашање. Јас ве сакам што сакате да прашате. Ние го прифакиме светот таков каков што е. Да. Не се трудиме никого да промениме. Меѓутоа, наша намера дома е да ги информираме и за меѓу другото и за другите стилови. Никогаш не пристапуваме надмено како ние се занимаваме со класична музика и не ги гледаме, гледаме на по-неубав начин другите стилови, баш напротив, тие ја сакаат поп музиката, може би не електро, меѓутоа често пати со другарките си се затвараат во соба и си слушаат современи поп песни и тоа мене ме радува. Да не се чувствуваат нелагодно. Имаат познавање од изворната музика, македонската, од новосоздадената македонска музика. Знаат што е турбофолк и ако морам да кажам дека ние дома не слушаме, меѓутоа имаат познавање. Знаат. Некаков си праве само во публиката. Добро.
А нема да те пуштам да излезеш од ова студио, пред да ти го поставам и последното прашање, а тоа е уште еден твој ангажман кој вреди почит и внимание, а тоа е твоето раководење со црковниот хор во Црквата Свети 15 и Вериоповски свештеномаченици. Колку тоа трае? И колку тоа ти исполнува? Хорот се вика Свети Теофил Струмички, посветен на еден од светците од ова подрачје. Го основавме во 2006 година со благослов од владиката, со голема помош од отец Димитар Крцев. И од тогаш до денес редовно обстојува и пееме на сите литургии, неделни литургии и на големите празници во Црквата Свети 15. Меѓутоа, мора да кажам дека не станува збор за типично хорско пеење од руски стил или четиригласно, туку за византиско пеење. Така. Ние ја мелографиравме литургијата од сестрите од манастирот во Велјуса и пееме по тој стил, така што се трудиме да дадеме молитвена димензија на секоја од песните и тропарите. Тоа е тоа CD кој излезе пред неколку години од Благовестие, така? Не од Благовестие, ние направивме наше CD во кое што е опфатена целата литургија со сите напеви, црковни напеви. Супер, супер. Колку е значено црковното пеење во сеопштата македонска музика и култура? Минатата година, не е ова година, веќе сме 2019 година, да. Се одржа еден значен симпозиум овде во рамките на овој фестивалот на источно црковно пеење. Така, се случува оживување на тој вид на музика и запознавање на пошироките маси. Струмица беше домакин на симпозиумот на крајот на предходната година, меѓутоа секоја година се одржува и фестивал на византиско пеење, на која учествуваат хорови слични на нашиот, меѓутоа слични фестивали се одржуваат и во други градови во Македонија, во Битола, во Скопје, дури и фестивалот Техо, кој е познат фестивал на хорови. Таму Зорич е главниот, не? Зорич, да. Тој исто една од вечерите ги посвети на византиското пеење. Нашиот хор има земено учество. И јас се надевам дека и понатаму ќе се... Не се лажам, тоа е најстариот фестивал, хорски фестивал во Македонија. Така. Сатко ми е почина 30 и кусор години, а беше дел од хорот, струмичкиот хор. Така. И знам дека секоја година учествуваше на тетовските хорски одзиви во Тетово. Така. И уште тогаш Зорич раководеше со него. Така. Но, има ли иднина македонското црковно пеење? Апсолутно. Кога тие генерации, Зорич, кои се веќе и нему сличните, кои се веќе во подминати години, дали вие помладите, слични на тебе, го негувате тоа? Апсолутно, има иднина. Апсолутно има иднина. Јас, моје мислење е дека во иднина ќе се создават и многу хорови. Ете, во Струмица има и уште еден обид да се направи машки византиски хор. Тоа може би за сега им оди потешко, меѓутоа јас им посакувам да успеат во намерата. Да се учат деца да свират пијано и да се води еден црковен хор са две различни работи. Сосема различни. Дури чинам дека и не е доволно да си музички писмен, да си професор по музика, да кажем, а да можеш да водиш хор. Не сите можат да прават хор. Треба да сакаш. Значи, најпрвин, како да кажем, хорот него основа на учесници во хорот не се музичари. Тоа се луѓе кои што сакаат да присуствуваат на божествена литургија и сакат да му се помолат на Господ. И таа беше и целта, значи не беше музичка целта и професионална при создавање на хорот. Меѓутоа сега потребна е подолба на гласови. Апсолутно, апсолутно. Настапите и сите настани на кои што учествува хорот си доаѓаат сами
сами по себе. Добре. Меѓу тоа е сосема различно. Колку тоа ти исполнува? Ме исполнува много. Да, браво. Добро. Можеме вака уште многу да зборуваме, но еве. Останува само да ти се заблагодарам, да оставиме Мегдан и за некоја наредна прилика. Ви благодарам. Да си помуабетиме, ама не сам, туку со твоите керки. Имам и нив што да ги прашам. Ти благодарам што беше гостин во оваа моја емисија. Ти посакувам уште многу успеси. Не те прашав што во 2019 година, ама јас не нема ни да кажам. Нема ни да кажеш. Добро, нека остане. Нека остане изненадување. Зорана, ти благодарам што беше дел од оваа емисија. Ви благодарам и вам за поканата и ви посакувам успеси. Благодарам.